Добар ден, почитувани гледачи, добре дојдовте во Што мисли народот на телевизија Стар. Понеделник, 10 септември 2018 година, веќе започната кампањата за референдумот и нашата емисија ќе биде ништо повеќе, ништо помалку, туку со, би се рекло, во целата ситуација за договорот со Грција за референдумот, вториот човек во целата ситуација според мене, односно може да се каже третиот, ако говориме, ако го сметаме прво народот како конститутивен елемент и најодлучувачки, потоа премиерот се разбира, па министерот за надворешни работи. Говориме нели во поглед на сите активности кои што се случува за време на преговорите за името, односно за решавање на спорот за името со Република Грција, бидејќи таму најмногу беше вклучен министерот Никола Димитров. Во секој момент министерот Димитров ќе пристигне во студиото на телевизија Стар. Да ви кажам само, би ве замолил доколку можете прашања да ми пишувате на Facebook страната на нашата емисија, Што мисли народот, за да имаме време што е можно повеќе, бидејќи во агендата на министерот немаме толку време за да можеме да користиме јавувања на гледачите, за да можеме да одговориме на што е можно повеќе нејасноти околу целава оваа ситуација. Значи, поставувајте ни прашања слободно на нашата страна, Што мисли народот. Нашиот гостин веќе пристигнува и за кратко ќе започнеме со разговорот. Агендата на нашиот гостин, на министерот Димитров, е навистина набиена. Веднаш по нашата емисија во Штип ќе има средби со граѓаните во Новосело, па на дебата во Автокоманда, и се разбира дека ние за сето тоа ќе ве информираме. Но нормално дека оваа емисија ќе искористиме најмногу да расчистиме многу дилеми кои што вие ги имате во поглед на договорот, иако министерот Димитров сте го слушале многу пати, сте го гледале за време на преговорите. Но бидејќи секојдневно нови дилеми, секојдневно секакви информации, мислам дека најдобро е во ваква емисија директно за вас да одговори на сите прашања. Господине Димитров, добар ден, добре дојдовте во нашето студио. Набиена агенда реков денеска во Штип, претпоставувам. Да, па Штип е многу важен град во нашата историја и држава. Се покажува и по лицата кои што дошле, да. Прв премиер и предходно низ историјата имаме, така што чест ми е да сум тука со вас денес. Така чест ни на нас да можете и за нашите гледачи се разбира, да можеме да одговориме на што е можно повеќе прашања. Нашите гледачи доколку постават прашања, нешто собравме веќе како интерес од нашите гледачи што ќе го поставиме, но бидејќи станува збор за сепак клучен момент, некако септември ни е клучен историски на нашата држава, 91-та, така еве сега, можеби на истиот датум. Меѓутоа, еве вашата проценка како оди досега и вашата проценка за можностите да се успее референдумот, да се постигне цензусот. Ние имаме една, речи се, иронична состојба. Практично постигнувањето на цензусот е малку комплексно прашање, затоа што имаме луѓе што не ни се дома. А не ни се дома затоа што не нашле перспектива за среќен живот во Македонија. И ја барале Европа, отишле во членки на Европската Унија. И сега на нивен грб, тие што не сакаат да ни се отвори перспективата или не до крај разбираат, практично се обидуваат, оти ние имаме 1.800.000 гласачи на списокот, а во реалноста има доста помалку. И треба 65, 70, зависно во која општина, 75% излезнат за да биде 50%. Пред голема историска одлука сме, одговорноста е голема на сите нас како народ, како македонски народ, другите немнозинските заедници, целото граѓанство, не е само на политиката и на политичарите. Ако има, ние многу знаеме да се расправаме. Политичките опции особено. Ама ако има едно прашање каде што имало консензус, од 91 наваму, тоа е дека сакаме Македонија да биде во НАТО и во Европската Унија. И заветот, вие спомнавте, важни, септември ни е важен датум, важен месец, 8 септември пред 2 дена прославивме 27 години роден ден. Некако и ова, сега 30 септември. Заветот на првиот референдум е Македонија да биде, да ја има, да ја биде во овие граници, да биде стабилна и да биде успешна држава. Многу долго време овој спор не држеше назад. И
многу тешко беше да се најде клучот да се скине тој товар, за да тргнеме напред. Моравме да заштитиме тоа што ни е важно, кои сме, македонци, што зборуваат македонски јазик, и да ги отвориме вратите за напред, бидејќи додека ние чекаме, светот се менува. Европската унија се менува, Балканот. И наши млади со туѓи пасоши си одат во Европа, не можејќи да дочекаат Македонија да стане европска. Многу е важно сите заедно и одговорноста е огромна, практично нема извинување ако не допреме до секој граѓанин, се да објасниме и да видиме каков е овој историски избор и оваа историска раскрсница. Напред кон интеграциите, со шанса Македонија да биде побогата држава, со повеќе работа, со подостоинствени работни места, со подобро здравство, со подобро образование, пријателство во регионот и надвор од регионот. Многу голема чест ни направи канцеларката Меркел, лидерката на Германија, што дојде токму на нашиот 27 рода. Или назад, таму каде што бевме и каде што затворени во оваа соба, заклучени заради спорот, практично го изгубивме компасот и слушнавме како почело да се служи на народот. Обратно. Народот да служи на еден човек. Преку, зборувам за политичката криза. Имаме ситуација во која доаѓањето на практично Меркел е силна порака. Истовремено високи дипломати од Соединетите американски држави, директна порака од претседателот на Соединетите американски држави Трамп до нашиот претседател Иванов. Значи силна дипломатска, најсилна месечна дипломатска иницијатива после Охридскиот рамковен договор, дури посилна од тој, мора да се призна. Се толкува на два различни начини. Едната е дека нешто тие сакаат нам да ни наштетат и така натаму. Кој би бил интересот на Европа, на првите луѓе на Европа, на Соединетите американски држави, на меѓународниот фактор, да наштети како би можел да наштети, бидејќи бойкотирам, велат дека е така, дека нема што да ни кажува, дека тоа е мешање во внатрешните работи. Што мислите, што се крие за таа силна дипломатска иницијатива? Вие практично како министер за надворешни работи, прв човек кој што има комуникацијата со меѓународниот фактор. Главно се темели на еден факт. Светот виде дека Македонија излезе позрела од кризата, дека реши да искористи оваа втора шанса на нашата генерација, да се дигне и да тргне напред, да си го земе дизгинот и контролата врз сопствената судбина и иднина. Ние често велиме, помогни си сам, за да ти помогнат другите. Ние се исправивме, го погледнавме во очи проблемот беше многу тежак, јас ги разбирам дилемите, јас лично поминував низ ова, со денови, со недели, со месеци низ овие разговори. Тргнавме од тоа дека нас најважно ние, кој е стравот? Ние го имаме, Македонија е во името. Нашето име е Македонија. Стравот од одредници, особено географска, бидејќи ние сме имале разноразни одредници низ историјата. Сме имале историја без држава. Од кога имаме државата, сме имали социјалистичка, сме имали народна, сме имали самата република е одредница, сега зборуваме за географска одредница северна. Нашата задача, тој завет од 91 година, е да си ја заштитиме и да си ја направиме успешно државата каде што сме успеале, територијата каде што сме успеале да си направиме држава. Тоа е во северниот дел од поширокиот регион Македонија. На начин што ќе обезбеди да сме си македонци што зборуваат македонски јазик, ама исто така ќе обезбеди да влеземе во НАТО, нешто што, како што спомнав, има консензус, од 93 година наваму за тоа зборуваме. Членството наше во НАТО е порака Македонија тука да остане во овие граници. Да почнеме преговори со ЕУ за просторот за грешки и глупости на начинот како ја водиме политиката да се намали и за неколку години да можеме, оти ова не е многу мешаат луѓето, вие не можете преку 30 септември референдумот на првиот втори нема да влеземе во Европска владата. Не можете да го смените градоначалникот, дали на Штип или на некој друг град или општина. Не се избори. Так. Значи мора ние сите заедно, македонскиот народ и нашите сограѓани од другите заедници
делови од други народи, да одлучиме каде сакаме Македонија да тргне. Тоа е. Партиите се менуваат, власт опозиција, власт опозиција. Одговорноста за ова е огромна. И мене просто ме фрапира како може уште да нема став за вакво прашање. Ова е прв пат после 25 разговори, 25 години разговори, преговори, да имаме текст за прашање што ние сме дома Република Македонија. Јас сум дипломат од 96 година, 22 години. Речи си во сите освен една регионална организација. Пред мене има надпис Поранешна Југословенска Република Македонија. Држави што не признале подуставно име. Јас сум работел на тоа за многу држави, меѓу кои и Соединетите Американски држави. Бев таму амбасадор во 2004 година, 3 години. Така. Работев на тој проект, кога ни го признаа уставното име. Кога има и трета, и четврта, и пета држава во собата, и тие што не признале подуставно, често користат Поранешна Југословенска Република Македонија. Ова прашање за нас е незавршена работа, незавршена државност. И најлесно е да се остави на страна, и ние да мислевме, ја да мислев на мојата политичка кариера, премиерот Заев да мислеше на себе си, или на партиски интерес. Зошто да се нафаќаме за оваа работа? Ама идеалите, целта е Македонија да ни ја биде, па макар имало политички цени. Тоа е многу поневажно. И сега, ако ние ја преземаме главната одговорност, и со чиста совест велиме ова е патот, оти друг пат не гледаме, опозицијата не најде друг пат. Која ни е алтернативата? Малку да има една елементарна одговорност да застанеме сите заедно да се расправаме на други теми. Да почнеме од премисата дека сите си ја сакаме Македонија. Така, да се обидеме да одговориме на некои од работите кои што се спорат во целата ситуација и се некако нејасни. Дел од членовите на договорот. Прво, за уставните измени кои што ќе ги има, дали ќе има измени во преамбулата, како ќе биде дефинирано чија држава? Бидејќи сега вели држава на македонскиот, национална држава на македонскиот. Тој дел е целосно ист. Држава на македонскиот народ и делови од други народи. Така. И така натаму, како што е. Единствената промена во преамбулата ќе биде во однос на каде што се споменува АСНОМ, оти во нашата државно-правна традиција, го имаме првиот Илиндер, Така. си го имаме АСНОМ, и си го имаме референдумот за независност од 91 година. Така, овде и одлуките на АСНОМ и референдумот од 8 септември. Одлуките ќе бидат конкретно спомнати, конститутивните одлуки на АСНОМ. Тоа ќе биде единствената измена во однос на преамбулата. Така. Член 3, членот за границите, таму зборовите ќе се сменат во насока границите да бидат уште посигурни, уште понепроменливи. Така, овде се дека последната граница е неповредлива во моментот. Веројатно ќе има и може да се менува само во согласно со уставот, а врз принципот на доброволност и согласно со општо прифатените меѓународни норми. Ние таму имаме и автентично толкување со уставен амандман од 92 година, така? За член 3 и за член 49, каде што тоа беше предуслов да влеземе во семејството на светските нации, во Обединетите нации. Тоа се нашите први уставни амандмани. Член 49, каде што зборуваме за грижа за припадниците на македонското малцинство во соседните земји, ќе биде поналик на модерните европски устави, ќе се зборува за грижа за целата диаспора, во целиот свет. Значи нема откажување. А во однос на човекови и малцински права, оваа спогодба не може да дерогира или не може да ослободи нас или Грција или друга држава, во однос на овој договор за нашиве две се однесува, од почитување на преземени обврски по меѓународни конвенции за човекови и малцински права. И четвртиот амандман е амандманот во однос на името. Република Македонија во Република Северна Македонија. Така, значи таму вели Македонија е национална држава на македонскиот народ и другите тоа целосно се останува како што е. Нема да биде република на северно-македонскиот народ. Македонски народ сме и во договорот. Така. Македонци сме во договорот, а кај македонски јазик, кој што е прифатен во системот на Обединетите нации од 77 година, ние немаме подпишано ниту еден договор со Европската Унија
Нити пак таму се споменува во кабината секогаш имаме проблеми. Знаете какво чувство е да сте македонски дипломат? Имате 10 кабини со различни јазици. И ги пишува. И тоа ги пишува на нивниот јазик. English, француски на француски, унгарски на унгарски и така натаму. Кај нас или има официјалниот јазик на поранешна југословенска, или има МК некогаш. Зависи как. Значи ние и во таа организација, која што ни е многу важна, македонскиот јазик ќе се биде македонски јазик. Значи ние практично една ера на ние тоа обично го викаме македонско прашање. Македонското прашање секогаш било предмет на разговор меѓу големите сили каде што ние не сме седеле на масата како македонци. Македонија често ја велиме монета за подкусурување. Овој пат ставаме точка на тие прашалници, ама ние влијаеме на исходот. Ние сме фактор. Седиме на масата, го затвараме тоа прашање и ги отвараме вратите за еднината, бидејќи ние додека сме уплашени во ровот и чекаме некој од страна, од небо да падне, да ни ги реши проблемите, се обидувавме од стваму, се обидувавме од таму, се обидувавме карајки се со Грција. Ама членството во овие организации значи дека ние треба од Грција пријател да направиме. И од Бугарија. И од Бугарија. И од сите соседи. И колку сме ние со поголема самодоверба, и колку сме ние по-практични, толку ова ќе спласнува тоа и кај други, и кај нив. Да, па и толку ќе стануваме поприфатливи едни со други. И ја тоа лично го гледам, а Бугарија и Грција, моите колеги, за заклучоците на Европската Унија за нас, се бореа како да се работи за нивни држави. И тоа е многу крупен пресврт, а до вчера тие две држави не блокираа. Пред се Грција, ама во последните години и Бугарија. Не може добро да се направи со лошо. Мора само со добро. Како што и комшиските односи овде, меѓу штипските граѓани. Не може комшија да се направи подобар со лоши постапки. Мора со пријателство. Така, Македонија го започна од тој момент. Многумина, значи, одам на моментите на кои се базира противењето на договорот. Добра. Значи, многу се говори околу потребата на придавката македонски. И многу има различни толкувања, и членот 7, и членот 1 став 3. Значи, придавката во однос на државата. Некаде се вели, еве, она што произлегува од официјалното име на Република Македонија, употребата ќе може да биде за оние кои не се основани со закон и не добиваат со финансиска поддршка од државата за активности надвор од државата. И овде се толкува дали македонската радиотелевизија ќе биде македонска или северно македонска, дали МАНУ ќе биде, Значи, нели, дали името на тие институции произлегува од македонскиот народ, не од државата, на крајот на краиштата. Како овде ќе имаме ли промени на овие чувствителни моменти? Државните институции, прво, во договорот нема на ниту едно место придавка северно-македонска или северно-македонски. Има само можност македонски, што ја следи идентитетската линија, за народот, за нашата традиција, за нашиот фолклор, за нашиот јазик и така натаму. И линијата на државата и државните институции кои што ќе бидат на Република Северна Македонија. И тоа треба да се зборува јасно, бидејќи договорот не го пишувавме сами. Така. Да го пишувавме сами, ќе беше наша. Договорот е компромис. Да го пишува грците сами, ќе беше нивна, ќе беше подобар за нив. Јасно е дека договорот Моравме отстапки да од се двете најдеме. страни. Така. Ова не е само решавање на проблем од нашата независност наваон. Ова е решавање на проблем меѓу два народи што имале многу тешка заедничка историја. Тргнувајќи од Балканските војни, граѓанската војна во Грција, и ние практично и на тој целиот период правиме прв пат почнуваме помирување и градење на мост на пријателство. Како што гледаме, сега имаше протест во Солун во саботата, завчера практично, многу тешко и во Грција. Така, има противници на договорот. Има Сметаат дека сериозни. загубиле тие. И таму викаат предавник, капитулација и така натаму. Значи, крупните прашања вакви секогаш се тешки за решавање. Нашиот страв
да прифатиме одредница секогаш бил, ама дали ќе бидеме македонци. И сега, ние од тоа тргнавме во нашата стратегија. Јас тврдам дека ова толку тешко дојдовме до текст што двете страни можат да го потпишат, и Македонија и Грција. Одвај го, до последен ден не знаевме дали ќе биде возможно. Тврдам дека направивме се што можеме да го заштитиме тоа што ни е најважно, а тоа го правеа и грците во целиот процес. И затоа ова е едно растење на Балканот, бидејќи ние живееме во регион каде што има многу историја, каде што има еден надпревар кој е најстар народ, а нема доволно соработка во прашање што значат денес и утре. Кој има најдобро образование? Ние сме речиси најдолу по еден тест што е стандардизиран за цела Европа, ПИЗа. ПИЗа тестот, да. Образованието ни е проблем, здравството ни е проблем, платите ни се проблем. Тоа е исто така дел од нашиот идентитет. И сега ние ако се врземе за ова, прво, договорот е ваков како што е и тој е компромис. Ама кога го цениме, треба да го споредуваме со немање договор. Таа е алтернативата. Тоа значи дека не можеме да влеземе во НАТО, што не прави ранливи во регион во кој што уште се зборува за промена на граници. Големи држави и како што зборуваме. Така. Младите ни се ислуваат надвор со туѓи пасоши, барејќи си европска среќа, што ние не можеме дома да ја изорганизираме сами. Видовме што се случува со нас и како им служиме на народот, кога ја нема европската перспектива. Така почна политичката криза. Еден човек почна да одлучува за судбината на секој семејство, на секој син, на секоја ќерка. И заветот од 91-ва, ние мора да ставиме точка на тој завет сега на 30 септември и да ја искористиме кризата да зрееме не само во однос на нашите односи со соседите, туку и дома. Колку сме искрени, колку сме доблесни. Не можете овој договор, кој што е првоправна основа за овој договор, се резолуција на Совет за безбедност и времената спогодба 95-та година. Владата менеме овласти во името на Република Македонија да го подпише мој договор. Тоа е дозволено и со законот за склучување меѓународни договори и во уставот. И се вие не можете да бидете толку несериозен да овој договор да го нарекувате така наречен договор. Или да велите со тоа македонскиот јазик нема појасна одредба од членот каде што во членот 1 е македонскиот јазик. Мора помалку да се мисли на себе и на партијата и повеќе да се мисли на Македонија и на одговорноста. Бидејќи одговорноста за пропуштени шанси и што ќе биде оваа шанса ако не ја искористиме, ќе оди на тие кои што си играле играчки со еден волку важен историски влог што го имаме сите. И одлуката е на граѓаните. Сите ние имаме по еден глас, тоа ќе ја одлучи. Значи, спремни сме да преземеме одговорност, затоа ја дотуркавме до овде работата. Сега треба сите ние како македонски народ, заедно со нашите сограѓани од други заедници, да одлучиме да си ги земеме дизгините и врз својата судбина и врз својата иднина. И затоа е поддршката од надвор во основа е препознавање дека Македонија решила да ја биде. Дека не седи, чека и прави политика од расправите со соседите. Има ли основа во тие стравувања дека различното толкување може да биде дека ова не е договор кој што откако ќе и да се изгласа на референдум не е договор кој што завршува дека наводно Грција може да го употребува постојано, да бара врз основа на, значи нема крај на договорот со ова и толкувањето на тоа, нели? Да, може да употребуваме македонски, ама нели во смисол како што го сваќаме ние, да не се меша со историјата на Грција, онака како го сваќаат тие, како го сваќаме ние. Значи, членот 7 на прв поглед испаѓа дека нема можност никој да наметнува ние да не употребуваме терминот придавката македонски. За многу институции. Меѓутоа кога ќе се прочита испаѓа дека дури и може дека институциите членот 7 е идентитетскиот дел. И се однесува употребата на придавката и се однесува на нашиот народ, македонци,
кај јазикот е уште и во други членови. Така. Проблемот е што кога ќе кажете во Грција, има многу грци што велат јас сум македонец. А не се од нашите. Не се како нас. Не го зборат нашиот македонски јазик. За нив тоа е регионална некаква припадност и друг е наративот. Многу е поврзано со Стара Грција и со елинската цивилизација. За нас, кога се каже македонски народ, јас сум македонец, ние имаме словенска писменост, имаме кирилица, имаме... И сега ние што направивме? Во одбрана на идентитетот, во наводници, битката ја однесовме многу наивно на поле кој има посилно право на Александар Велики, например. Така. И на античкото. На античкото. Затоа немавме референдум. Немаше јавни дебати. Прво, немаше ни простор да има јавни дебати за таа работа. А тоа беше доста... Јас бев преговарач тогаш, 2006 година во декември тоа се случи. Да, има ваша изјава кај што кажувате дека лично ви кажа Нимиц или не знам кој беше да внимавате тоа да не се прави порака од Америка. Да, се сеќавам една ваква ваша изјава. Да бидеме... Кој што кажавте прв пат пред известно време, пред месец ден. Да, тоа беше прв пат. Така. Значи, таа желба да се биде нешто многу големо е комплекс. Ние земавме да се китиме кога сме имале ние барок во Македонија. Да. Дали е тоа наша автентична архитектура? Сметате ли дека тоа беше намера за да се предизвикаат проблеми да не се решава проблемот со Грција? Не можам, ја мислам, секогаш тргнувам од премисата дека сите и сакаме добро на Македонија. Веројатно имало некаква, или имало неразбирање како функционира светот. Или имало, иако искрено, политичката криза и прислушкуваните разговори покажаа дека овој тип на одбрана на македонското, кое што не носи резултати, ние изгубивме пријатели, им дадовме аргументи на тие политички сили во Грција кои што не сакаат ова да се затвори, кои што не сакаат Македонија да е стабилна, можеби имавме и такви изјави отворени порано. Така, имавме изјави дека ќе одиме на Солун. На почеток. Дали е тоа, не сум сигурен, резултатот од таа политика е лош токму по националните интереси. И затоа ние тој површен, тоа чукање во гради, кое што носи минус, треба да го смениме со визија и со патриотизам, па и со само политичка саможртва, државата, каузата да ни успее. И јас сакам и на гласачите на опозицијата да им се обратаме преку вас, да помислат што значат тие 4 букви низ историјата во Македонија, кои што секогаш, кога биле корисни, оти таму има разна, има и еден поглед и друг поглед, ама значат идеали и вложување во општото. Не може да се мисли на себе и на својата партија, а да се користат тие букви. Оти тие букви ни припаѓаат на сите, тоа е дел од нашата историја, тоа движење за своја држава. Вие, за македонска држава. Како политичар долги години, значи долги години сте... Јас сум политичар вистински година и 2 месеци. Но дипломат сте... Инаку сум долго Цела дипломат, имам работено и за нив и тоа луѓето ги збунува. Така. И тоа е главно на тешките прашања. Кажавте дека не сте биле никогаш член на политичка партија. Не сум бил и уште не сум член на политичка партија. Јас сега влегов во ова, еве ќе ви кажам зошто. Да го тргнеме срамот, што ја лично како македонец го доживеав, тогаш бев во Холандија кога ги слушнав бомбите. Македонија е подобро од тоа што го слушавме. И второ, бидејќи кризата секогаш создава и шанса да се зрее, да ја искористиме оваа втора шанса што ја има нашата генерација, заеднички. Таа ми е целта. За жал кампањата оди во многу кампањата. Дури не може да се употреби зборот кампања на некој начин, но ајде да кажеме така, оди во води кои што се така валкани, па ајде ќе споменам подоцна за случајот со вашата ќерка кој што се злоупотреби, но еве најчесто прашувате една гледачка овде прашува или дали не се плаши Димитров од клетвата на татко му, она изјава кој ќе го промени името и така. Татко ми е подписник, татко ми беше подпредседател на ВМРО ДПМН. Они од таа генерација кога тоа значеа идеали. Крајот на поранешна Југославија е почетокот на нашата независност. Така.
Два пати беше министр, два пати даде оставка. Оние од оние луѓе кои што тешко само еден јасен правец гледаат и не можат да застанат, не можат да свртаат. Многу доблесени е. И јас со такви луѓе растев во моето семејство. Он е потписник на отвореното писмо, што го потпише и поранешниот лидер на ВМРО ДПМН, Лјупчо Георгиевски, каде што велат дека овој референдум на 30 септември е продолжување и завршување на целта на првиот од 8 Повикаа да се излезе. Повикаа да се излезе и да се гласа, да се преземе одговорност. И само тој што гласа може да влијае на одлуката. Ако немаме доволно луѓе, одлуката оди на институциите назад. А ова е многу важно прашање. И денеска ќе биде во една од поновите телевизии во Македонија, башна емисија, ќе зборува и тој лично. Значи, чувањето, луѓето, ние мора да си го гледаме нашиот интерес. Интересот на Македонија е да го затвори ова прашање со зачуван идентитет и да ја отвори својата иднина. Бидејќи без таа иднина многу ни е ранлива и многу ни е кршлива државата. Кој е сценариото? И они користат изјава некоја што они ја дал 94-95 година. Денес сме 2018 година. Што кажува тоа за нас и за нашите политичари што дозволиле толку долги години ние да сме во иста ситуација? Да, во место. Уште во место. И додека ние тапкаме во место, светот се движи. Кој е сценариото по евентуален неуспех на референдумот? Се споменува можност да гласа парламентот со двотреćinско мнозинство и покрај евентуален неуспех на референдумот. Што се е можно во таква ситуација? Јако знам дека и вие, и Заев, и сите велат дека не ни помислувате да не успее. Не би сакале да помислите. Јас, прво, ако луѓето гласаат не, еден глас ако има не повеќе од за, ние ќе се поклониме и ќе речеме очигледно. Независно дали ќе има цензус или не. Очигледно сме сгрешиле. Независно дали ќе има цензус. Ова е референдумот не е услов за договорот да се спроведе. Услов е да има ова што го зборувавме со овие 4 уставни амандмани. После тоа оди во Грција, таму да се ратификува, заедно со нашите пристапни протоколи за да влеземе во НАТО, и тука завршува овој процес и договорот влегува во сила. Референдумот е нешто што опозицијата го зборува повеќе од 10 години. Така, постојано е таа... И им е во програмата. Дека на референдум мора да иде секој. Страна, мислам, од програмата велат, било кое решение за прашањето на името мора да оди на референдум. Е сега, прв пат во 27 години имаме компромис. И има волја да се излезе на референдум. И од таму нема став. Зошто го нема уште ставот и зошто е нејасно кој ќе биде ставот? Затоа што калкулираат со лични и партиски интереси. Пазарање за затворските казни, букви кои што символизираат идеали, и тука ја прават конфузијата. Меѓу нивните, на ова прашање мора искрено, на никому не му е лесно, ама мора искрено да разговараме за еднината на нашата татковина. За други прашања може да се тепаме до утре кој е почесен, кој е поорганизиран, кој е покреативен, кој има подобра визија, кој е подобар за економија, кој е подобар за здравство, за образование. На ова прашање, одговорноста за не е исто така огромна. Оти таа не држи назад, кај што видо каде бевме, не држи во една кршливост, ранливост. И тие што биле за не, ќе бидат одговорни. Како што сме ние одговорни со оваа визија и стоиме за тоа, ама честно е да се каже и да се застане. Јас сум за ова, премногу калкулации има, што ќе биде, како тоа ќе се рефлектира на избори, на одговорност, за минати дела, како што беше нападот врз собранието 2015 прислушкуваните. Референдумот е алатка да се даде политичка сила на оваа визија. Ако граѓаните речат да, сакаме да одиме напред, тоа ќе биде политичка сила во собранието да се формира двотретинското мнозинство. Колку повеќе граѓани излезат и речат ај ке ставиме сега точка на ова, тоа што ни е најважно ние тука, си ги отвараме вратите, и ова е битка за сите овие нешта, и за повеќе работа, и за повеќе инвестиции, и за постабилна Македонија.
колку посилно тоа ќе го поддржат граѓаните, толку полесно ќе стигнеме до двотретинското мнозинство во собранието. Сега што ако и тоа не успее, тоа е веќе мислам дека е да се фокусираме за да успее и затоа сме секаде. Затоа и разговараме и ги расчистуваме овие дилеми кои што ги имаме. Затоа би сакал да ве прашам како одговарате на толкувањата, ги има најмногу од представниците на ВМРО во дебати, вели прашањето е нејасно, не може такво прашање да се постави, вели јас сум за НАТО и Европска унија, ама сум против договорот. Како им одговарате на тие обвинувања? Дека нема, тоа е бегство од реалност. Тоа е не знам, тоа е како да сакате да не одите на работа и да земате плата. И ако ве прашаат дали сакате да одите на работа и да земате плата, да речете да сакам ова второ, ова првото не го сакам. Реалноста е таква. И нас не ни е пријатна. Ја мислам нема граѓанин на Република Македонија што е равнодушен дека овој проблем е вплеткан во нашиот пат напред. Ама ако сакаме да седиме со Грција на иста маса, таа треба да не биде сојузник, треба да не биде пријател. Се обидувавме долго време да ја заобиколиме, мисливме времето работи за нас. Ова што го направија со античката историја, почна времето да работи против нас. Може и два чекори назад. Ние мора нив да ги убедиме дека е и за Грција добро, ние да седиме на иста маса со нив. И реалноста е дека патот кон ЕУ и кон НАТО многу брзо, кон ЕУ ќе ни земе неколку години и многу пот и солзи. Тој пат води преку пријателство со тие држави кои што се веќе внатре, како што е Грција, како што е Бугарија. Ние на 1 јуни лани наследивме ситуација и со двете нив Македонија имаше крупни проблеми. И од опоненти и земји што ни ставаа блокови и вета, ги направивме поддржувачи. Договорот не може ни да влезе во сила ако Грција не ги ратификува пристапните протоколи за наше членство во НАТО. Значи нема да влезе во сила. Ако они не ја ратификуваат спогодбата, амандманите за кои што зборував ќе бидат ништовни. Тие ќе бидат условени со тамошната ратификација преку уставниот закон. Спроведувањето на договорот дома е врзано со нашиот напредок кон Европската унија, како се отвара поглавје, така ние во таа област ќе го спроведуваме договорот. Значи целосно се врзани. И сега ако ние сме во дупка заради ова прашање, една цела генерација, вие да тврдите дека решавањето на ова прашање нема врска со ЕУ и со НАТО е несериозно. Пред себе си, пред граѓаните, пред партијата, пред собствените членови на таа партија, значи мора да ја или да најдете начин друг и да го кажете. Варијанта. Еве која е вашата варијанта? Што е другата можност? Која е другата? Бидејќи во моментов ако ги слушате двете опозиции, грчката опозиција со начело со Мицотакис. Да, нема предлог како би било. Вели ако дојде ред тоа нивните ставови водат назад без договор. Така водат. Он вели им дадовте македонски јазик, им дадовте македонска нација, како тоа го може си ги обвинува нивните да, а овде велиме дека е поинаку, дека сме овде велиме капитулиравте, вакви сте, такви сте. Мора да стане посериозна дебатава, бидејќи е преважен моментот. Така, колку во оваа кампања ќе можете на посериозен начин да допрете до, говорам, лесно е за оние кои што веќе имаат свој изграден став дека ќе излезат на референдум. Колку мислите ќе допрете до оние кои што се уште имаат сомнеш во себе, бидејќи веројатно како и на изборите најбитни се оние неопределените, и овде оние кои што се двоумат се најбитни. Па ја лично, ја мислам сите од владата, други организации и невладини организации се вклучени во кампањата. И разговараме од врата до врата одиме. Јас се појавувам претерано по телевизија, ама тоа се извинив на почетокот дека ќе ми има многу, да. Бидејќи е потребно, превголем е влогот, историски е. Меркел самата, Столтенберг предходно, луѓе што сакаат Македонија да успее, нивниот интерес е стабилна Македонија што ќе влие и целиот Балкан малце да оди кон позитивно кон стабилизација. Тоа е нивниот интерес. Оти ние сме регион што е опкружен со тие организации. Околу нас се СЕУ и НАТО членки. Како остров сме вон членство. Така, ги има оние картите кај што ние сме само со една боја. И тоа е им е интересот.
нивниот. И сега, ако Меркел вели ова е веројатно последна шанса на вашата генерација, може би и греши, ама сепак е лидерка на Германија, која што е земја, прва најважен економски партнер и најголем политички пријател за, особено во контекст на Европската Унија. 47% од македонскиот извоз оди во Германија. Они ни ја праќаат лидерката, ќе дојде и министерот за надворешни работи, Хајко Мас, ќе дојде одбрана, колегата на наша Керинска, ќе дојде и министерот за Европа сега прв. Значи, они ни праќаат три од најважните портфолија, министрите, и лидерката, да го поддржат ова. Они велат, ваша е одлуката. Ама наше е да ви кажеме кој е влогот и имаме и ние интерес како Берлин. Но и досега сме имале вакви одлуки, не доаѓале толку многу за да не поддржат. Има сосема јасно дај Боже да доаѓа. Така. Видете, он рече јас нема да се видам со Иванов. Така ја на пресконференција. Оттаму стигна одговор, тогаш не доаѓа, што ќе каже човекот? Така. Мора да каже нешто. Како што значи тоа за шеф на држава ако лидерката на Германија, локомотивата на Европа, кон која што сите се стремиме, каже, мора да каже нешто. Дај Боже да имавме ние за првиот референдум ваква поддршка и вакви пријатели. Може би побрзо ќе влезевме со пријатели во Обединетите нации. 2 години за да отснивме. Може би побрзо ќе влезевме во другите, ќе добиевме. Сакам да кажам, човек е силен толку колку што има своји пријатели. Интересно е, австријскиот канцелар Курц, кој што беше огромна поддршка на ВМРО ДПМН во митинзите, практично директен поддржувач, сега дојде и го поддржа референдумот и повика ВМРО ДПМН да се изјасни. Да. Зошто таа промена, што мислите? Тоа е навистина во крајност, би се рекло. Па, прво Австрија е сега уште поголема тежина има бидејќи претседава со Европската Унија. Така. После он тогаш беше министер, сега е канцелар или понашки премиер на Австрија. Тој е од партија која што е сестринска партија на ВМРО ДПМН, од делот на Европски народни партии или демохристијански партии, и тогаш имаше партиски интерес да ги поддржи. Јас тогаш реагирав, пишував колумни околу таа работа и во Австрија, како човек што беше вон СЕО-ва, како активист. Затоа што за мене изборите во 2016 не беа меѓу левица и десница во Македонија, беа да се спаси македонската демократија и да се исчисти срамот. И јас тогаш и го критикував. Луѓето не можат да чуваат, луѓето чуваат интереси, не позиции. И врзаноста за позиција, еднаш дадов пример како да одите на плажа и си фатите убава сенка и ако почне да врне, вашиот интерес да си поминете убаво ќе биде да си најдете стреја. Не да ја држите позицијава кај сенкава кога дошол. Значи интересот на Австрија, очигледно и таму имало некакво растење, е ова да успее Македонија да го направи чекорот напред. Не за џабе толку имаше и пофалби, препознаа дека сакаме да го земеме дизгинот врз сопствената судбина. И ако они вака продолжат, се поспоредни и поспоредни политичари ќе доаѓаат на поддршка. Лично верувате ли во подобрувањето на состојбите во нашата држава по завршувањето, евентуалното успешно завршување на референдумот, решавање на прашањето, влегувањето во НАТО, за ЕУ веројатно најмалку 10 години мора да поминат во најнормални услови, но во на вистинско подобрување овде, затоа што се чини со целата ситуација околу референдумот, со сите сопки, со сите кампањи, немаме време многу да мислиме на владењето на законите, да се промениме и таму самите, бидејќи точно е тоа што го велат сите, нема на 1 октомври да биде подобро, веднаш. Самите треба да се промениме за да тргнат работите на подобро, малку тешко се менуваме. Како таму ќе одат работите и ветувањата, нели? Бројките се многу убави за слушање, 500 евра плата, 100.000 за докторите, ама за тоа треба да се работи да се стигне. Мислите ли дека тоа се реални Три работи се реални. Така. И останатото многу зависи од нашите потисолзи. Една реална работа е безбедноста на нашата државност, на македонската државност, со членството во НАТО. Тоа ќе биде еден сериозен столб за
оваа Македонија. Второ, предвидливост ќе добие што ќе биде со нас за 10 години и тоа е сигнал за затоа со членството во НАТО толку растат инвестиции. Во Црна Гора наддуплирани се. Од минатиот јуни до овој, они во јуни влегоа во НАТО, последната членка, 29-та. Тоа се факти. Во делот на Европската Унија ќе има помал простор за наши собствени грешки во делот на политиката, политичарите. Оно што Бидејќи ќе влеземе на шини, ќе имаме тие пристапни преговори не се да седиме само и да се состануваме, туку ќе мерат и ќе гледаат се. Ќе има конкурс во Министерството за надворешни работи, ќе биде важно таму да се примат најдобрите, а не тие што јас си ги сакам. Или тие што се партиски лојални на една или на друга партија. Значи, се ќе биде под голема лупа и тоа ќе ни помогне. Ама, нашето растење дома е наша работа. Партиите, политичарите, граѓаните, ние веќе пораснавме видливо со кризата, бидејќи ако забележуваат граѓаните, веројатно јавноста е многу по-лута. И не трпи, и многу послободно коментира. Послободно коментира, критикува, има повеќе слобода так. И тоа е здраво. Јавното мислење прилично Критикува, напаѓа, ќе се направи грешка, ќе се ржне, па мора да се поправи грешката. Тоа е веќе важно. Оти ако оставите вие на најзрелиот политичар да му оставите 20 години власт, ако нема ржење, ќе се заборави. Ќе се Така ви имате со ретки исклучоци. Така ви имате обврски веќе ве чекаат и на Само други места ќе што повеле. спомнавте ова нападов што го има. Да, баш сакав, Керка. бидејќи сакав да го поврзам со нешто друго. Ние не можеме да очекуваме дека на 1 октомври веднаш ќе почнат да ги почитуваме законите како што треба. Но јас лично ви ве прашал, имате ли намера до крај да ја истерате работата со луѓето кои што направија лажен профил, објавија како да вашата керка објавила цркнете хейтери и така натаму, бидејќи премногу манипулации, Многу има, да. Значи, тоа е нешто што е многу лошо во нашата држава, а од таму треба да тргнеме ние, од ситниците. И како се чувствувате во целата ситуација? Заслужи ли вашата керка да ја добие таа стипендија или не? Тоа е основното прашање. Мислам, Значи, нели, ако веќе размислуваме. И како се Има чувствувате? Две прашања. Така. Прво, очигледно нешто добро сум правил што заслужи ваков напад. И тоа е малку поттик да продолжам во тој правец, па и да зголемам. И напор, и активности, и така натаму. Тоа е едно, волјата ми се подигна, ми се зацврсти. Не е дека не ме болеше. Јас сум прво татко, после се друго, тоа е сосем природно. Сите ние на крајот на кришта Има тука толку небулози, таму нема избор. Значи, ние сме, еве ако сме овде четворица во студиото, и ако има две, дали се стипендии, дали се награди, дали се... Јас и да не влијам, самиот факт што како министер би можел да влијам е етички проблематично. Ама ако имаме услов што е екзактен, кој знае јазик, кој има добар успех, кој се запишал на еден од најдобрите универзитети во светот, автоматски добива. И комисијата не бира меѓу Петко и Станко, туку испитува Петко и Станко дали исполнили услови, ако исполниле автоматски. Мислам дека под половината од средствата за таа програма на образование биле поделени, немало ни доволно кандидати. И сега, тоа знаете што е? Еднаквост пред законот. Тоа не се ни пари, тоа се плаќа школарина, ако е одлична, добива втора година. Ако не е одлична, ако држи просек, така. Толку е приказната. Има обврска да се врати да работи ако и треба на државата. Таква е таа програма, можеме да разговараме за програма. Ама да се валка незиниот труд. Она си положи меѓународна матура, се запише на неколку универзитети по светот. Самостојно, сама бираше во каква област, како. Мене нека ме напаѓаат. Јас сум изложениот кој што влегол во политика и се нафатил да биде маван и од напред, и од назад, и од лево, и од десно. Не е тоа. 18 години има девојчето. Знаете какви грозни има коментари во инбокс пораки, со лажниот Твитер профил. Тоа сега имам тука дилема, еве, сосем отворен, ќе бидам искрен. Ако се бавам со тоа, прво ова сега е толку крупно, јас се бавам цело време со ова, и ова и го дишам, и го јадам, и го пијам. Референдумот,
Сите овие денови сум целосно посветен на ова. Ова треба да најдам, да видам кој е надлежен, кои се можните. Некако ми е дистракција, што малку ме тргнува од главната цел и тука ми е дилемата, ама знам дека премногу во нашето општество дозволивме вакви. Токму затоа говорам, бидејќи ако се остават примерите, тоа станува Или системно треба однесување. Да. За жал. Мора позрело малку пристојност. Подготвени сме зрело да размислуваме како граѓани. Дали не сме премногу, еве за крај, дали не сме премногу исполитизирани сите и како дојдовме до вакво дереже? Вие сте дипломат, гледате што се случува, сепак сте блиску во политиката толку години. Зошто толку исполитизираност и како да се извадиме односно партизираност, не исполитизираност? Партизираност. Како да се извлечеме од сето тоа, бидејќи тоа можеби ќе биде едно од клучните прашања, независно што ќе се случи. Нашата главна битка после оваа стратешка. Ние стратешката битка сега ја водиме за да ја добиеме шансата. Кој ќе ја добиеме шансата, нашата дома битка ќе биде најважна, а таа е против корупција и битката меѓу меритот и клиентелизмот. Или меѓу надпреварот на кој е најспособен и надпреварот кој е најлојален. Ама не најлојален на цел, на принцип, на кауза, туку најлојален на букви. Една партија, друга, трета, или овој лидер, оној лидер. Таа битка ќе оди тешко, од негде мора да се почне, таму ќе не притискаат, просторот ќе биде многу потесен за грешки. Се почнува ли можеби и со примерите како со градоначалникот на Дамир Хисер, кај што веднаш се преземаат мерки? Ова е апсолутно. Што ќе беше ако ваква работа се случеше пред 5 години? Со таква ситуација во медиумите каква што имавме тогаш. Медиумот ќе беше затворен, а не испитуван градоначалникот. Значи има тука едно известно растење. Тоа што го реквате, дека граѓаните многу послободно коментираат, критикуваат и јавноста многу влијае. И ќе треба да се бориме сите во своето, да се држиме до принципот. Што има Македонија интерес? Најспособните да ги добијат најважните места. И политиката полека да дојде на едно ниво на правење политики. Премиерот секогаш ќе биде политичар. Министрите секогаш ќе бидат политичари. Тој ешелон под нив веројатно. Ама можеме ли да се договориме директори на училишта да бидат професионалци? Без разлика кој ќе биде на власт, нема да биде на власт. Само да дојдеме до тоа, изгледа треба да поминеме некои други патишта. Очигледно. Дневна борба е тоа. Така. Дневна борба е на граѓаните, на политичарите, на сите нас заедно. За крај да ве ослободиме, ве очекуваат на средбите во Штип поимите предавник, предавници, ќе се срамите и така натаму. Сметате ли дека по една дистанца од 4-5 и повеќе години можеби вашите политички противници ќе го не да го заборават, туку ќе некако ќе направат разлика од тој и ќе сметат дека не е тоа така или секош ќе ве паметат така, независно што да се случи. И дали е тоа само политички момент? Одлуката што ќе донесеме ние на 30 септември ќе биде одлука за која што ќе полагаме сметка или ќе се гордееме со неа. Многу е крупно прашањето и ќе треба веројатно една историска перспектива за да се согледаат резултатите. Но од личен аспект, личниот ваш влог е поголем отколку на било кој што е во опозиција, не? Историската перспектива е голема и да се поддржи овој процес, ама одговорноста е огромна и да не се поддржи, а да не се дава пат. Да не се дава друга визија. И резултатите, ако овој процес не успее, сите резултати што ќе дојдат, одговорни ќе бидат тие кои што не биле доволно сериозни и доблесни да не водат партиско-политичка битка на ова прашање. Јас, да не ми беше совеста чиста, ладно ќе се тргнев од процесот. Јас уште од старт најавив, во нашите односи внатре, јавно кажав, за ова прашање, мене ми е многу важно вистински да сум за овој. И бидејќи сум сведок и секој ден за тоа се расправав и се борев со мојот сега пријател, грчкиот министер Никос Коцијас, дека направив се што можев. Немаше точка, прозорче, врата што не ја отворив да проверам авам. И сега, затоа ми е совеста чиста и затоа, а инаку прашањето е многу емативно, ја добивам и обратно многу. Добивам многу благодарност, многу честитки, има луѓе и вака. Се добивам.
Многу е набиено со емоции прашањето и тоа го разбирам целосно, бидејќи самиот тоа го проживував. Така. Јас да им се извинам на гледачите кои што ве очекуваат на средбите малку на одредени места ќе задоцните, но во истокот го видов вашето мислење и се надевам ќе имате успешна. Само нека мислат секој сам, не мора мене да ме слушаат, други да слушаат, дека ја замислат Македонија за 10 години за своето семејство, за нивните деца, внуци, дали ќе биде подобра ако тргне напред или да се вратиме во старово со едно вакво обкружување, надевајќи се дека можеби нешто ќе се случи подобро. Има и уште една Нека се замислат сами пред себе. Уште една многу опасна теза која што мислам дека исто така треба да ја надминеме, веројатно ќе се согласите, претпоставувам, бидејќи како беше, ако се излезе и има цензус ќе се наместат. Зошто ние сме навикнати и како нешто природно е да се намести референдум, да се наместат избори. Откаде и тоа? И како и за тоа да се избориме за крај? Конечно. Бидејќи таа е теза. Тоа е, ама ние, за се може така да се каже. Тоа е така е до бескрај. Ја мислам дека ова мора да биде чиста одлука на македонскиот народ и нашите сограѓани од другите заедници. Ова прашање не смее да остане отворена рана. И за да не остане отворена рана, сите заедно мора да бидеме далеку над ова што ќе кажат партиите, што ќе каже овој. Прво овој нека да каже. Така. Еве колку сме, нема ни 20 дена до. Да, па сега има толкување дека Колку не рекол е? дека е до 10, туку има различни толкувања очигледно. Наша одговорност, кој ќе си ја преземе, кој нема да си ја преземе, ама тој што ќе излезе може да влијае врз собствената иднина. Вие Тоа е. сосема јасно ја преземавте и подготвени сте да стоите за тоа, сосема јасно кажавте и денеска. Ви благодарам. Благодарам на разговорот. времето. Благодарам. И поздрав на гледачите. Благодарам на вниманието. Наш гостин беше министерот за надворешни работи господинот Никола Димитров. Со своите ставови одземавме повеќе време околу што треба и им се извинуваме на оние кои што го чекаат на средбите, но ќе имаат време да разговараат со него. Ние се гледаме утре со ново издание Што мисли народот.